Плодовите се вели се јадат кога се зрели. Важно е да се миени со нешто чисто покриени. Еднаш да каснеш, голем да раснеш. Со овие стихови започна денешната работилница на тема Поле трева стогови, растат сочни плодови во организација на јавната локална библиотека Илинде. Дечињата кои беа дел од оваа работилница имаа за цел да обојат слики со зеленчук и овошје. И сите потоа ги поделивме и ги изложивме во читалната на библиотеката. Зборувавме за тоа колку е важно да се јаде зеленчук и овошје и кои плодови спаѓаат во зеленчук, а кои во овошје. На крајот заклучивме дека зеленчукот и овошјето треба да се сади, а за да расте брзо, савотничка се вади. Благодарност до сите дечиња кои покрај тоа што се на зимски распуст денеска беа во нашата библиотека, се надеваме дека убаво се забавуваа. Ајде да се слушнеме само на кратко. Добар ден и добар дојдовте во нашата библиотека. Денешната работилница, ние ја нарековме поле трева стогови, растат сочни плодови. Дали знаете дека плодовите се делат на овошје и зеленчук? Знаете ли? Дали знаете што влегува во зеленчук, а што во овошје? Денес ќе ги поделиме црвечки, ќе ги обоите и потоа ќе ги поделиме кој плодови се зеленчук, а кој овошје. Може ли? Тебе што се падна да нацрташ? Јаболка. Каква боја ќе ставиш? Каква може да биде јаболката? Црвена. Кажи некои други овошја што ги знаеш. Круша. Добро. И што ќе црташ? Јаболка. Каква боја? Црвена. Црвените се посладки или жолти? Црвена. Добро. Некој друго овошје да ни кажеш? Интересно што не го знае никој. Ти текнува ли? Банана. Банана, добро. Тебе што се падна? На мен ми се падна круша. Крушата е каква боја ќе ставиме? Знаеме каква е, но е да ни кажеш ти. Жолта. Добро, некој друго овоше да ни кажеш? Некој специфично интересно. Јаболка. Добро. Кај тебе? Кај мен се падна јаболка. А јаголките знаеме какви се? Каква боја се? А црвена. Друго некој овоше интересно да ни кажеш? Манго, јабока, круша, банана. Браво, браво. Грози. Супер. И да ми кажеш што ќе црташ? Кај мене се падна крушка. Крушката е каква боја? Жолт и зелен. Дали редовно дома или кога сте на училиште појадувате овош или зеленчук? Да. Браво. Што се падна тебе? Еве нешто интересно кај тебе? Зеленчук, така ли? Да. Каква боја има тоа што ти ќе го боиш? Зелен. А што е тоа? Жолт. На Белчевски царевица и Липченка. Браво. На тебе што се падна? Диња. Диња, браво. Диња, да каква боја има? Жолта. Кога обично се јаде диња? Зима или лето? Лето. Добро, браво. Еве, тука една крушка веќе е готова. Каква боја ти ја стави? Заваш. Заваш ли? Таму, дај да видиме. Каква боја ја стави на крушата? Сарена. Кажи ми други некои овоше што ги знаеш. Круша, јаболко... Јадеш ли круши, јаболки, овоше, зеленчук? Да. И како се јадеш? Теодор. Теодор, ти имаш исто интересно овоше. Кое е тоа? Јаболко, тоа. Морков и цреша, така ли? Да. Каква боја? Морков ти го обоиш? Е, како. Добро, а црешата? Черна. Јадеш ли ти од тие овоше и зеленчуци? А? Дали јадеш овоше и зеленчук? Да. Кога расте црешата? Лети ли зима? Во пролет. Добро. И да видим и тука. Добро, тука имаме компирчи. А тука имаме? Лук. Лук од каква боја е? Ти ќе бобиш? Да. И... А што е тоа, овош или зеленчук? Зеленчук. Добро, а јадеш ли ти овош и зеленчук, редовно? Да. Браво, кај тебе? Е, мене тава е грашок. Грашокот каква боја има? Па, таква е зелена. А грашокот го јадеш ти? Не. А што јадеш од овош и зеленчук? Од овош и зеленчук јадам јаболки. Има краставица, да. Грозе јадеш? Не. Добро, ајде видиме тука другачињата, двајца, стотата. Зелка. Каква боја има? Зелена. Јадате ли зелка? Виолетово. Се другачи.
Как, ядете ли зелка за другарчик? Да. Кажи мне какой друг зеленчик, что знаешь. Сличен на зелка, что гуляли зайка. Морков и... Добро, морков, такая, право. А видимо, грозы. Как вы от него стали, вовы? Яковы и зеленые. И си пробовали грозы, славку ли? Я ли что рядом на зеленчик левый? Браво. Ето, тук имаме нещо различно. Що е това? Банана. Каква боя не се кожи бананата? Жълта. Кога е втасана, така ли? Кога е зрела? Кажи някой друго южно овоче, знаеш ли? Да. Ябълка. Добро. А ебе, тук имаме и лимон. Да. Лимонът е се кожи? То кой е бой? Жълта. Добро. Ядаш ли лимон ти яко малко е кисел? Да. Със чай някой сме ли пиеш? Не. Добро. Тук има нещо интересно овощи. Луганица. Луганицата кога зрее? Луганицата зрее за... Лето. Към краят на лето, така ли? Да. Добро. Тук интересно ово, не може ли ми текне шоу? Лута титърка или? Да. Каква боя има? Титърка да има боя червена и зелена. Децата редко ядат лута, ама други титърки да ли ядеш, кога има го некои ядени? Да. Браво. И последната, последният цъкаш ни е? Ягод. А ягод, си те казахме, каква боя си? Червен. Браво, речки.